Разумен компромис со кој нема да биде засегнат македонскиот идентитет е решението на кое е подготвена Македонија во преговорите со Грција за името, порача денеска председателот Иванов. Секој друг компромис, како што рече, е компромис под принуда, со уцена и не е во корист на земјава. Ние сакаме да постигнеме решение во кој нема да биде засегнат македонскиот идентитет, нема да биде срушена гордоста на населението, нема да биде она чест што е постои да си припадник на одредена, да припаѓате на некој идентитет, некој да ви го оцени. Затоа ние кажавме дека мора да дојдеме до некој компромис, меѓутоа тој компромис мора да биде прифатен и од населението.